Унгарија од денеска на полно ќе го продолжи нотниот полициски час за да го спречи брзото зголемување на инфекциите со коронавирусот, најави премиерот Виктор Орбан. Премиерот кој досега се воздржуваше од воведувањето на строги мерки во овид да ја заштити економијата, додаде дека ќе бидат забранети големи собири, а спортските настани ќе се одржуваат зад затворени врати. Ако инфекциите со коронавирусот се зголемат со сегашно темпо, унгарските болници нема да може да се справат со товарот, рече Орбан на видеото објавено на неговата страница на Facebook. Унгарија објави 5162 нови случаи и 55 нови смртни случаи, со што вкупниот број достигна 114.778 инфекции и 2493 смртни случаи. Психичка болест ке развијат 1/5 од пациентите кои го победиле коронавирусот, потенцираат истражувачите на Универзитетот Оксфорд. Големо истражување покажало дека 20% од досега заразените развиле проблеми со менталното здравје во време траење од 3 месеци. Луѓето се загрижени дека излекуваните пациенти се во поголема опасност да добијат ментална болест, а нашето истражување покажа нешто слично, рече професор по психијатрија на Универзитетот во Оксфорд, Пол Харисон. Додека пак невролозите кои не биле вклучени во ова големо истражување потенцирале дека резултатите само потврдуваат дека коронавирусот може да влие врз мозокот и умот, доведувајќи до нивно оштетување. Експерименталниот метод за лечење со антитела може да се користи за полесни и средно тешки случаи на COVID-19. Лекот на компанијата Eli Lilly не им помага на пациенти со тежок облик на болеста. Американската агенција за контрола на храна и лекови вчера одобри користење на експериментална терапија со антитела во итни случаи ка пациенти постари од 65 години, кои освен COVID-19 имаат и некаква хронична болест. Услов е тие да не се хоспитализирани. ФДА соопшти дека одлуката е подкрепена со клинички тестирања, кои покажале отисловитниот лек е намалува веројатноста за хоспитализирање на заболените со коронавирусот.